Прво беше планот, Фрчковски имаше амбиции да ја превземе Нипнова Македонија. Да го урне Панде Колемишевски, пуч да направиме ни. Затоа бевме свикани во негова канцеларија, он се обиде со Фино. И тоа е многу интересно, шарен состав, значи, јас бев викната Александар Чомовски, Сашо Ордановски, разни луѓе. И онова го бараше, дај тој да го тргнеме, Сталинист, Дваков, таков, малку свежи ветрови, иначе, искрено ви кажам, треба да знаете. Оно што сега Сорос го прави, го правеше кај нас МВР, односно УДБА. Во непослушните вестници, као што беше Пулс, кој не можеше никој да го контролира, ако бевме, значи, у рамките на иста куќа. Имавме обавезно човек од МВР, кој страствено пишува или колумни, или таму вести, или се мува со колегиве, пие кафе, не знаете зашто, ни парадира различни. Оној што ни го постави Фрчковски за тоа време, пошто зборуваме, Зоран Јачев се вика, Јанев, не, Транспаренси Македонија ја водеше заедно со ова Слађана Тасева. Службеник, вработен во УДБА. У Пулс ни седеше, ни се муваше. Идовме и други, нели, еден у Арама беше портпарол на Бучковски. И многу интересно, не објаснило, мене ми објаснило, ама не е за оваа емисија. Дело тие ги носеше Фрчковски, а подосна во удел во ова имаше доста Димовска. Која од сосема другата страна, нели? И интересно, тие два лика, истите пријатели во медиумските простори ги има, значи, и они меѓу себе беа исто така пријатели. Значи, истите новинари што беа близки со Фрчковски, истите ја викаа подоцна сестра Доста. Така. Во истиот круг. И истите тие работат у Соросовите мрежи се. Е, сега, кој знае Фино да црта, па да слика, да гледа, тоа ќе види што се случувало во таа транзиција. И сите се неслучајно уредници. Добро, и како настанува дневник? Е, па, јове, на ваков начин. Ти требаат пари, парите ги обезбеди Сорос, и црни пари од акциите непријавени на МВР, и ти требаат 3-4 клена кои се спремни тоа да го работат. Да не прашуваат многу. А ако сакаш, еве, пакот, од прва рака, јас го прашав министерот Фрчковски заедно со Елеонора Карамфиловска. Кога реши, пошто ние пуч не направивме, Чомовски брилјантно, јако човек од надвор, нели, од македонска телевизија, или кај беше он тогаш, рече, вие сте ненормални, бе, пуч во Нова Македонија, па ние највише сме го псуеле Панде Колемишевски. Ич сме го неќале Панде Колемишевски, бидејќи ти е директор, тутор. Надгла, ама некој да ми сугерира од надвор, тоа ти е као странска држава, држава да ми каже, смени го овој. Ако сакавме ние, кога сакавме ќе го менјаме? Пуч не правиме, ние го бранефме интегритетот на нашата куќа. Плюс со историски терет е таа куќа, од Горно Врановци, као вестник, името само мораш да го браниш. Овие од вечер, близки, по разни основи, двајца, тројца, четворица, си отидоа, си го одработеа проектот, но Фрчковски нас ни рече, зошто, јас го прашав, зошто ти е Бранко Геровски? Пошто Бранко Геровски, јас сум го примала на работа у вечер. На тестирање, пред комисија идол. Знам каков е, кој е, зошто ти е овој човек? И он вика,
затоа што исполнува без да прашува. Тоа беше краткиот одговор. Затоа е направен. Инаку, за, значи за специјални дејства. Вие мислите дека е за демократи? Не. Луѓето што беа поставени там, капацитетот им го знае. Посебно на овој човек, кој работеше уште и пред тоа. Значи, нив им требаше медиум со кој ќе може да се парира структурите. Нова Македонија беше помногу нешта не е реформирана, со старински сваќања, но имаше професионални новинари пар екселанс и денеска дармат. И никогаш во стани пани ситуации немаше да застане на оваа страна, да речеме ние, кога бранефме, салата ги направивме, Крсте и Стево Црвенковски после атентатот, кога ги обвинија на невидено ВМРО ДПМН како извршители на атентатот, тоа дневник не може да се пофали. Никогаш, нити ќе се пофали. Не постоеше тогаш, ама, сега ме кажам, немаше да напишат. Ама дневник, еден дневник, успешно војуваше против одбраната на Република Македонија 2001. Бранителите ги прогласи за криминалци, а криминалците и терористите за интелектуалци со книги и борци за човекови права. Објавуваше државни тајни на прва страница. Се залагаше уставната преамбула да се смени у време на војна. Тоа таков медиум вие пета колона. Таков медиум вие она што се дешава во Украина. Така, но вие велите дека Фрчковски го формирал. Фрчковски. Не друг. Фрчковски со пари и значи и Сорос интереси. Тие се врзани, пошто и Сорос да не заборавите. Сорос е агент на ЦИА и тоа со Тапија, не, он не крие тоа. Има специјални задачи, такви, тоа се легитимни позиции. Во МВР тогаш се напика едно чудо агенти и денеска не е исчистено. Имавме дури и министер кој прима плата од ЦИА. Се го забораиме, нели?